Добро вечер, добре дојдовте во најновото издание на 24 анализа. Предвремените парламентарни избори требаше да изведат Македонија од длабоката политичка криза во која што западна 2 години, особено после објавувањето на политичките бомби преточени преку проектот Вистината за Македонија од страна на опозицијската СДСМ. Меѓутоа, наместо да излеземе од политичката криза, се чини дека Македонија влегува во нова длабока политичка криза. Зошто се зголемува јазот помеѓу она што е власт и она што е опозиција, особено помеѓу симпатизерите на двете најголеми политички партии. Говорот на омраза е се позачестен и во медиумите, а особено на социјалните мрежи. Уште пофрапантно е што истакнати функционери, особено по протестите пред Државната изборна комисија од страна на владеачката ВМРО ДПМН, искажува поградни зборови, особено од типот на ноките на долгите ножеви, понатаму смрт за шиптарите и така натаму и така натаму. На мета беше и целиот дипломатски кор, особено она што е Западна Европа. ВМРО ДПМН објави проглас. Што ќе се случува понатаму во Македонија, како да го сопреме говорот на омраза. Вечерва во 24 анализа дебата со Един Јакуповиќ, актер, но и се уште член на Движењето за национално единство на Турција, партија се разбира. Добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Добро вечер и за Виктор Грозданов, медиумски работник, обично така сме навикнати да комуницираме, но и член на Централниот одбор на ГРОМ. Добро вечер и благодарам на поканата. Информацијата која што е тазе, можам по еден првичен коментар да побарам, бидејќи и двајцата сте дел од политички партии, управниот суд прифати по една тужба и од ВМРО ДПМН и од Социјалдемократскиот сојуз, останатите ги отпи. Ова значи дека ќе имаме прегласување на едно место. Ова значи дека продолжува борбата за достоинствена за граѓанска Македонија. Ова значи дека еве на почетокот би сакал прво да ги коментирам овие одлуки на управниот суд пред се како граѓанин на Република Македонија и како актер, сепак не сум правник да влегувам во деталите, меѓутоа можам да кажам од своји лични причини како граѓанин, како актер, дека јас лично имав премногу спорови во мојот ангажман во турскиот театар, меѓутоа како професионалец кој си ја бараше правдата во холовите на судовите, за жал не ја добив правдата и сметам дека нивото на судството е премногу паднато во Република Македонија, меѓутоа повторувам како граѓанин на Република Македонија, сметам дека во управниот суд се уште има професионалци, луѓе кои што ќе можат на свој достоинствен и професионален начин да донесат одлука и сите граѓани на Република Македонија ќе имаме должност да ја почитуваме. Грозданов? Па добро, мислам, одлуката на управниот суд е таква каква што е. Она што мене ме загрижува е дека ние нема да влеземе во фазата 2 на Праженскиот договор, тоа се оние останатиот дел од преговорите кои што треба да се завршат за да заврши конечно кризата, која што се предвидуваше дека после 11 декември ќе заврши после 6 или 9 месеци со донесување на одредени законски решенија, посебно во делот на избирачкиот законник, на медиумите и така натаму. Што се однесува до одлуката на управниот суд или на Државната изборна комисија, мислам дека повеќе од јасно е дека лидерот на ВМРО ДПМН и наш коалиционен партнер беше сосема јасен дека едноставно изборите завршени 11 декември, не станува збор за некакви сериозни прекршувања кои што толку многу би влијаеле на изборите, иако тоа се наметнува дека тоа било стравично нешто што се случило и дека едноставно ВМРО ДПМН нема да иде на прегласување на тоа избирачко место, што значи дека ние нема да ја завршиме ни фаза 1. А зошто тогаш поднесува тужба до управниот суд? Значи, јас ви кажам за одлуката на управен суд. Значи, сега, кои се правните формулации, правно-формално како ќе отерат, тоа не можам да навлегам во таа работа, затоа што како и мојот соговорник вечерва, значи кажуваме, значи ние можеме да збориме за другите работи во делот она што се очекуваше на една криза од 2,5 години, за кои што вие поставивте неколку прашања од аспект на некролози, на кризи,
на говор на омрази, значи јас нема да се задржам на моменталниот начин на вокабулар, јас ќе се навратам тогаш на нешто што се случувало можеби пред 2, 2,5, 3, 5 и така натаму години. И тогаш ќе можеме да разговараме на македонската јавност, ние сме должни да ја објасниме кој све учествува во таквиот тип на разговори. Повторно кажувам дека еве навистина една можеби интересна работа за јавноста. Јас навистина мислев и се консултирав со одреден член на одредена опозицијска партија за нас се уште во моментов, прашував што се приговорите и дали станува збор за сериозна изборна измама, како што се тврди. Ми беше пренесено дека електронскиот дел на пренос на гласови дека е невообичаен, односно дека се украдени двајца пратеници на Социјалдемократскиот сојуз за подоцнав на државниот избор, каде што мислев дека ако гласеле 220 членови, 220 граѓани за Социјалдемократскиот сојуз, а 40 за ВМРО-ДПМН, дека некој од ВМРО-ДПМН си дозволил да тоа обратно го запише. На крај излезе дека станува збор за нешто што не можело да влијае на изборниот резултат и каде што да не навлегувам дали воопште влегло во нарушување на изборниот процес. Така да можеме тоа да го анализираме во една друга тема, ако сакате можеме и во тој дел да разговараме, мислам дека ќе разговараме на другиот дел. Имаме дебата за да не ја сечеме кога ќе ја започнеме дебатата, па викувам реклами па се враќаме назад во студиото. За подобра 2017-та одберете пола месечна претплата цела година и Huawei P8 Lite по празнична цена. Само со VIP Postpaid. Повеќе за вас. VIP. Ова не е обична наградна игра. Ова е шпаркастична наградна игра. Со секоја трансакција од најмалку 300 динари со вашите картички Mastercard и Maestro добивате една, а со безконтактната картичка Mastercard Debit дури двојна шанса да освоите вредни награди. iPhone 7, скутер Piaggio Liberty и неодоливаца Opel Astra. Само со платежните картички Mastercard од Шпарка се банка. Банка на вашето семејство. Ексклузивно во Хронометар. Плоштад Македонија, Скопје. Ристикјева палата. Твој избор, твоја слобода. Аплицирајте за ризиковиолетовиот потрошувачки кредит и искористете понудата со најниска каматна стапка од 6%, фиксна за првите 2 години, без трошоци за одобрување. Понудата трае до 31 декември. НЛБ банка. Оваа среда, најниската цена во градот. Само за вас. Чоколадо со лешници Дорина, 250 грама, за само 85 денари. Единствено во Тинекс. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Во овој магичен период од годината, надополнете ја празничната атмосфера со вкусовите кои го зближуваат семејството. Среќни празници! Со љубов од Алпско млеко. Првата љубов ми се викаше Светле, Светлана. Втората Сонја, па Мимоза, па Теодора, па Наташа, па Сонја. Сонја кажав? Да, добро. Па после имав една Искра, па после имав една Ивана, па и сите ме откачија. Сите, само една не. Струмка. Струмка и јас. Половина век, љубов. Македонио, среќна нова година!
Добре дојдовте назад со 24 анализа. Мои гости Един Јакуповиќ и Виктор Грозданов. Јакуповиќ, говорот на омраза, особено изминатиот период и кога беа протестите на Државната изборна комисија, а богами и сега, не само по медиумите, особено по веб порталите и социјалните мрежи, добива на сериозна тежина. Господине Мишко, вака за жал, јас можам да заклучам од изминативе 10 години дека не само сега, вчера, завчера, предик, туку изминатите 10 години, повторувам, македонската јавност се соочена од сите страни на повикување, на линч, на говор на омрзење, така натаму. Значи јас, еве, како турчин вечер во оваа емисија, меѓутоа и како граѓан на Република Македонија, за жал, пред неодамна, ние имавме отворен настап на еден одговорен уредник, на еден и такако гледан медиум, кој што нас, турците, не нарече лажговци. И тоа го кажа пред целата јавност, пред целата македонска јавност. Значи, после тоа ние се соочуваме со факти дека исто, ако се сеќавам во ова студио, имавме од атак, отворен атак на наш пријател, кој што му беше дрско, испод секој ниво, да земам сега да го разговараме. Вие немате право да разговарате, вие сте дојденец, мрште таму назад од Босна, од каде сте дојдени. За жал, во Македонија секој ром му се лепи епитетот циганин и дека е тој клошар или дека е криминалец и така натаму. Да не отварам темата со моите пријатели граѓани албанци. За жал, ние се соочуваме секојдневно со ова. И токму затоа, поведени од искуството кое што го имаме наназад изминатите години, решивме и јас како член на Движење за национално единство на турците и членството кое што ме поддржуваше во целата таа иницијатива, да дадеме отворена поддршка на опозицијата се со една цел, да го вратиме со животот во Република Македонија и да престанат еднаш за секогаш овие тензии кои што 10 години се сервисираат на македонската јавност, на политичката естрада, само со една цел – манипулација со гласачот. Грозданов? Добро, јас, бијќи колегата во паузата ми кажа, значи не социјалдемократски съюз, туку опозиционата коалиција. Опозицијата беше со два пратеника, БЕСА и социјалдемократски съюз. Значи да се исправам, не би го бранел Драган Павлович Латас, бидејќи он се изјасни така, кој што подоцна, благодарејќи на фактите, и се извини јавно на целата турска на сите граѓани кои што се турци во Република Македонија, кој што тоа е едното. Втората работа е дека говоревте за некролози, значи не може, точно е дека во овој момент се појавуваат некролози каде што се појавија и пораки од опозициони младински лидери на опозиционата коалиција кои што викаат буткајте ја работава за да може да ги наместиме ВМРО-вците дека они се иницијатори на целата таа работа. Не ја оправдувам господјата која што е наставник во средно училиште или во основно училиште во Битола, не ме взимајте со збор. И господинот кој што корнеше крстови и ги вадеше низ македонската јавност и се гордееше со тоа. Тоа е на она што вие се сеќавате до тука, значи кој што јас ќе наречам селективно сеќавање. Значи, на мојот драг пријател Стефче Екионски, кога одлучи да самостојно настапи на изборите во 2013 година, кога се раздели пријателски политички од Бранко Црвенковски, значи, токму Социјалдемократскиот сојуз, кој е предводник на вашата опозициона коалиција, сега за сега, без разлика на моите лични желби, дали то така сака да остане или нема, ќе кажат граѓаните на крајот криштата, значи му носеа венци пред сопствениот дом. Понатаму, на така наречената шарена револуција, пред владата му се правеше парастос на господинот Никола Груевски како тогашен премиер на Република Македонија и го погребуваа човекот. Така да тоа е исто говор на омраза. Лично на мене на Facebook со најпогрдни имиња, сега заради јавноста и заради телевизијата нема потреба, со закани дека дома ќе ми дошле, ќе ми убиеле, не знам што ќе ми правили така натаму, така да работата е оба страна, значи социјалните мрежи ќе ги трнам како второстепена или третостепена варијанта на влијание, иако се многу мокни во овој момент. Многу е чудно што на социјалните мрежи се предизвика еден гнев и од опозиционери и од позиционери, признавам, да се користат погрдни зборови,
да кажеме ви само критички од моја страна, ја лично сум возвратил со погрдни зборови кога ми била навредена фамилијата и така натаму. Меѓутоа, она што е недозволиво и она кое што се случи во овој момент е тоа да медиумите, оние кои што се мејнстрим медиуми, значи кога збориме мејнстрим, значи не може законот да важи само за 24 вести, а да не важи за Плюс Инфо или за Курир и да не важи за одреден тип на таков тип на медиум кои што веќе се многу сериозно влијателни, кои што јавноста покажува внимание од информирање од таков тип на медиуми, значи да тие си дозволуваат таков тип. Значи јас ги спомнав овие медиуми, значи не потенцирајќи дека нешто се случило тука, како електронски посебен мониторинг за разлика од веб порталите. Така. Околу селективноста наврно ја заборавивте, бидејќи не обвинивте нас дека сме селективни. Не реков јас дека вие сте селективни. Не, рековте селективно околу носење венци и така натаму, па чинам дека го изумивте носењето венци пред домот на Борања Јовановски, пред фамилијата. Да, се извинувам. Да, исто така, значи што е недозволиво кон еден сериозен новинар, како што е Борен Јовановски, без разлика дали некој ќе го нарекува Соросоид, дали некој ќе го нарекува со други погрдни имиња, дали некој ќе го навредува неговиот татко и тоа што работел таткото на господин Борен Јовановски. Значи, апсолутно, или пак кон сестрата, или пак кон внуката, кои што се сериозни новинари, навистина е невкусно, неубаво за... Мене ми е фрапантно што ова зема замав, што не застанува. Па дури се оди до тому што веќе отидоа на оние некролози кои што вие ги споменавте и кон амбасадорите. Значи, некролозите, значи, еве вака, еве јас ќе се ставам се од позиција на неутрален, еве да кажем, што не сум. Значи, ако некролозите излегле од ВМРО ДПМН, тоа зашто искача СМС порака од некој кој што е младинец на Социјалдемократски съд, кој што има сериозна функција. И тоа никој не ја негира. Тоа е првата работа. Претепан е врвен алпинист, не е битно од која партија, едната од партиите која што е вмешана во медиумската сега докажување кој го нарачал или како го нарачал, не се оградува од тепањето на врвен алпинист. Плюс уште два инциденти, значи на претепување на повозрастни личности. Така да и во двете страни ќе ги видите проблемите кои што се случуваат, а кои што се иде на штета на граѓаните. Политичарите се тие кои што ја креираат јавноста во оваа држава, значи односно како јавноста треба да се однесува во нормалниот живот. И политичарите треба да, значи не треба нервозни изјави, туку треба да бидат сталожени, а сето ова, значи ако трнете на последните случувања, може би ќе кажете да, од страна на ВМРО ДПМН имаше изјава ова е ноќ на ножевите, од страна на Валентина Божинос, како убаво се сеќам, да не ви кажам какви све изјави дава високи функционери и на Социјалдемократскиот сојуз, кои што извршувале високи раководни функции, како што е Зоран Заев, како што е Радмила Шекеринска, па е Бранко Црвенковски, и да не ги редам функционери кои што имале многу сериозни изјави во тој тип. Значи, оваа представа мора да заврши. Јас ви кажам, на самиот почеток на емисијата, очекував дека на 11 декември, после вакви енормно мирни избори, кои што од наша гледна точка искочија многу демократски и многу поштени, да се заврши првата фаза на Пражинскиот договор и да влеземе во втората фаза и да завршиме политичката криза од 11 декември па максимум за 9 месеци. Ние продолжуваме во криза. Грозданов, ќе ти реплицирам ново само да му додадам на Јакуповиќ, дали може има да додаде нешто, ќе ти... Па да, не сакав да упаѓам, сакам сепак да го задржиме нивото, меѓутоа кога велите веќе дека... Можете слободно да ме прекинувате ако мислите дека сум подолг во излагањето. Не е проблем, не е мој стил, имам право секогаш да почекам. Пак, кога велите дека председателот на Младински сојуз Не реков председател, реков висок функционер на Младинската организација на Социјалдемократска. Можам да се убедам дека говоревте сигурно за председателот на Младинскиот сојуз, кој што меѓутоа треба да кажете уште нешто. Ако веќе искочиле такви спинови или вистини или невистини, не знаеме,
Значи треба да кажете дека имаше и демант лично, кој што јас денес како прочитав исто по социјалните мрежи од истиот претседател на Младенски сојуз, кој што се огради од тоа. Значи само да бидеме честни и транспарентни. Има и деманти. Ако веќе само дозволете. Да. Значи ако веќе навредувате или ако веќе говорите, искажувате некоја информација, тогаш честно е да кажеме дека има и демант, дека дечкото се огради од тоа. Второ, велите дека во изминатиот период имало недолични истапувања на одредени членови и симпатизери кои што правеле недолични работи во кампот Шарена револуција и така натаму. Овде да не заборавите дека имавме наставничка, едукатор, работи во образование, едуцира деца, утре тие деца ќе бидат, дај Боже, граѓани, ќе се едуцираат, ќе се социализираат во општеството. Имате наставничка која што вади крст. Тоа е катастрофа. Мене ми искрено испод част јас до тоа да го говорам. Второ, имате некој бизнисмен кој што исто така со различни харакири ја злоупотребува целата политичка состојба за да поентира, за да манипулира, за да придонесе некој глас. И на крајот, мене ми беше професорка, господјата Валентина Божиновска. Да не заборавиме дека јас учев во турска класа, таму имаше и албанска класа. Јас очекувам некогаш кога ќе се сретнам да ми објасни професорката како она нас не убедуваше дека треба да имаме соживот, дека треба да бидеме професионалци во својата област, а од друга страна повикува сега на омраза. Одговорете ми, се работи за професор на факултет за драмски уметности. Јас се надевам дека факултетот за драмски уметности ќе се одважи и ќе донесе или ќе предложи било каква насока да тој професор се суспендира. Та нема право на веќе да предава. Ја искрено се срамам што ми била професорка. Значи, вака, ајде од позади. Значи, Валентина Божиновска треба да видиме целата изјава, во кој контекст е дадена. Тоа би како Љубиша Георгиевски, кој во 2014 година ја каже изјавата дека орлите ќе летаат високо, но канџите ќе им ги сечеме. Има дополнение на самата изјава, каде што господин Љубиша Георгиевски кажува на соживот со албанците, а не дека ќе ги убива албанците. Така да медиумите во тој дел се многу моќни и многу влијателни. Тоа е првата работа, така да треба видиме во кој контекст се каже на ноќ на долгите ножи. Што се однесува да вратам на почетокот на вие рековте дека е председател на младината, извршил демант, да, и луѓето од ВМРО ДПМН дадоа деманти дека они се одговорни за некролозите и така натаму. Значи јас не насочувам од кого и од што и дали тоа, фактички кажано. Единствено нешто, можеме да кажуваме да деманти има и да се повлекуваме или не се повлекуваме. Или да се навратам на изјавата на тогаш подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Зоран Заев, кој што вика живи луѓе ќе јадеме, а тоа може да е разговорно, може да е жаргонски или па може стварно го мислел тоа. Така да... И вие сте убедени дека тоа беше спин успешен? Не, спин не е успешен кој ќе кажете дека во Валандово кажете ми дека ќе ги бркаме од работа. А тоа колку години беше? Тоа е пред 6 години, па Бранко Црвенковски јавно се извинуваше кај Роберт Поповски, кој што иначе моментално директор на Центарот за комуникација. Јавно на Канал 5. За ваша информација, бев директор на Канал 5 во тој момент. Тогаш Гимовски беше со СДС, така? Како? Да. Добре, па ние кажуваме. Не, само чисто да се знае. Ќе ви кажем и за таа работа. Тогаш би нам допомнил дека исто така и немаме проблем со тоа. Господинот Јакимовски имаше проблеми. Ама ние не се криеме од страна на позицијата тогаш ВМРО ДПМН со проблеми со разни спинови. Сме имале ние, имале и они од нас проблеми, па сега сработуваме. И така да ниту па гледате дека нешто многу напаѓаме во одреден дел. Меѓутоа, кога сме веќе во да не заборавиме и снимката, која што беше за председател, јас сум премногу млад, меѓутоа добро се сеќавам, снимката со господинот Филип Петровски на плоштадот кога славеа заедно со албанците, тогаш беа Боро и Рабис. И све беше супер. Ама денеска кога не ни одговара, одма тоа се клети. Не можам ја да се изразам така да ја пак ќе кажам, тоа се клети наши сограѓани, тие не заслужуваат да гласаат во Република Македонија, тоа се нечесни. Гласачите на Социјалдемократскиот сојуз и на опозицијата се
оние лошите албанци или граѓани на Република Македонија, а од друга страна оние кои што поддржуваат ВМРО ДПМН и опозиција и таа коалиција, тие се добри гласачи или како? Оние турци што гласаат за Социјалдемократскиот сојуз се лоши турци или лоши роми, а оние што гласаат за ВМРО се добри. Како така ги делиме луѓето на лоши и добри? Или го вреднуваме гласот на албанците онака како што ни одговара, за жал? Не, видете, јас нема да влезам во оваа теза вие што разговарате, бидејќи ова за мене е разговор кој што е сега навијачки разговор. Дали од ваша или од моја страна? Значи ќе се поистоветиме на исто ниво. И сега вашето да на моето не или моето да на вашето не. Значи, или ќе зборуваме со факти, или не зборуваме со факти. Господинот Иванов, бидејќи рече, да, ние сме биле дел од Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е факт, ние не бегаме од тоа, ние не се криеме позади некои дрва и камења. Да, сме биле, затоа што сме мислеле дека Социјалдемократскиот сојуз е тотално неспособен да излезе да се бори против ВМРО ДПМН во тој момент. Ние сме излегле машки, сме ги победили. Не, само момент. Поентата им беше Екиловски не се огради од тогаш ќе јадеме живи луѓе. Како не се огради? Си огради тогаш? Апсолутно, значи пратете ги информациите. Значи сме искочиле машки, ги победивме и ВМРО ДПМН и Социјалдемократскиот сојуз. Заедно ако им ги споевме гласовите, има помалце гласови од самиот Стефче Кимовски, за после тоа да идеме на разни тези и така натаму. Вие викате дека вашата професорка кажала ноќ на долги ножи. Вие кажувате дека... Не упати говор на омраза, јас цело се согласувам со вас. Ја кажав, не ја дослушав до крај не ја дослушав до крај изјавата, не знам во кој контекст е кажано, бидејќи сум имал некакви можности да разговарам со Валентина Божиновска. Не можам да оправдам наставничката која што излезе со крст. Ама не можам да го оправдам ни оние што беше облечен како поп што го погреба Никола Груевски, а уште помалце можам да го погребам, се извинам, беше лапсус, да го оправдам поранешниот генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз, чи број 2 во опозициониот кампус, господинот Андреј Петров, иначе познат венеро-дерматолог, кој што работи са нели кај во Систина, кој што организираше венци за Стефче Кимовски. Не можам да го оправдам господинот кој што денеска, односно на овие избори, заборев како се вика дечкото кој што е бошњак, кој што му се има јавувано на синот, на постариот син на Стефче Кимовски во 3 часот наутро и му вика дај да се пресметаме. Па што е најтрагично, па не ни дојде да се пресмета, ако веќе толку беше јунак. Значи не можете, ја па ви кажам, и на едната страна има прави и на другата страна има прави. Затоа ви викам, сакате да разговараме со аргументи за нешто кое што би значило нешто ново во македонската јавност, или вашето да на моето не, или моето да на вашето не. Ајде за нешто ново. Ајде. Па ново е тоа што ќе дојде. Доаѓа живот во Македонија. Па граѓаните се одлучија. Пазе, над 600.000 жители, граѓани на Република Македонија, јасно кажаа дека определбата нивна е дека со пенкало, најмокното оружје на граѓаните на Република Македонија, поразија режим. Режимот не е само Никола Груевски. Режим е и доскорашниот председател на Турска демократска партија Кенет Хасипи. Режим е... И јас сум режим, мислам. Апсолутно, сакам да кажам дека треба да се има одговорност. Хитлер малце да подзаречам. Не, добро. Сакам да ја кажам, видете, јас затоа што сум бил неистомисленик, затоа што сум имал свој став, бев брутално избркан од работа. И тоа е режим, и тоа е диктат. Зависи како и како го гледа. Што не е во ред. Апсолутно. Мислам сега, поштено човечки. Значи треба да се режим и рушење на космос. Режим и недоволно зрела состојба на еден министер кој што за жал пазите, ние имаме образование во колапс. Ние имаме здравство кое што не функционира. За жал, јас секојдневно јас се плашам сабајле кога станувам наутро да отворам весник и да прочитам статија, пошто очекувам црна хроника. За жал пак ќе кажам. Значи, не знам колку често патувате, господине. Дали сте поминали еднаш во Источна Македонија да видите со што се соочуваат турците и јуруците во Македонија? Дали знаете дека
вие јас за да допатувам до кај мои пријатели, за да разговарам за нивните проблеми, патуваме со кола, па се префрламе во трактор, па после тоа одиме во џип за да можеме да бидеме прецизни за јавноста да знаеме. Збориме високо мало типско апсолутно, целиот тој крај. Како? Карбинци, за карбинци збориме. За да бидеме класни на јавноста. Па има кај сакате, вие тргнете Плачковица натаму поти. Да, во тој дел. Од Шаварлија имате нагоре, кај сакате прошетате, сакате симнете са во Валандово, јас ми искажав еднаш во медиумите, значи седнав разговаравме во Чалуклија, тоа е турско село во кое што претежно живеат турци. И разговараме буквално како млад човек, седнав и разговарам со нив. Како ви е тука? Како живеете? Бе, ние не бараме многу, само сакаме канализација, само сакаме асфалт. Немаат луѓето пат, немаат амбуланта. Бевме сега во Јеловија, нема амбуланта, нема условни значи нема услови за живот. Веруваме дека нема услови за живот. И сега ние да зборуваме за висока политика. Не можеме. Ние треба прво да се качиме на првата скала, да им обезбедиме на луѓето основни услови за живот. Во ред го почитувам тоа, значи го имам слушано за токму за новото зборував. Да, околу тој дел. За жал тоа е новото во Македонија. Вие бевте многу прецизен, рековте прво дека 600.000 граѓани биле опозицијски настроени. Тоа можеби за вас е така, за мене не е така. Значи и Барселона е шампион на Шпанија, има 90 бода, сите позади незе вкупно кога ги соберат има 800 бода. Па сега ќе ја негираме победата на... Ова теза ми е многу интересна. Ама ние не збориме овде за фанови на Барселона, збориме за граѓани. Не за граѓани, па апсолутно за граѓани. Вие не можете да докажете дали граѓаните кои што гласале за левица дека се опозицијски настроени, тоа е првата работа. Тоа е официјален став на левица, пример. Тоа е официјален став на левица, што не значи дека може и да е така до крај. Не можете да докажете дали гласовите за Љубе Бошковски, Љупчо Георгиевски као предводник на таа коалиција и на Стојан Ангелов, на генерал Стојан Ангелов, си свинам, кој што неизмерно го почитам како човек, дека исто сето тоа се, да кажеме, опозицијски гласови. И биле дел од власта, господине. Значи, видите, ако не сте дел од власта, се борите за да влезете од власта. Значи, ние кога направивме нашата политичка, граѓанска опција за Македонија, кратенка гром, ние рековме да, идеме на избори, не за да бидеме опозиција, ние рековме ќе коалицираме со тој што ќе биде победник во власта. Значи, можеби таквата иста опција ја воделе истите тие луѓе. Сега по истата Максима оди гром. Значи, нормално. Тоа значи дека СДС ако прави влада дека ние сме центар со десна ориентација, значи Социјалдемократскиот сојуз, кога Заев ќе го признае ливчето кај Стефче Акимовски, дали он потпишан или... Ама со тоа ливче покажете го едно. Ќе го покажеме, нека се намести за премиер, па можеби ќе биде првиот премиер вака сам што ќе се прогласи за виновен или не. А дали Акимовски му се јавил на Заев? Не. Значи, колку што Јакимовски се сретнал со Никола Младенов на ноќта кога е погинат, толку и му се има јавено на Зоран Заев. Така да Зоран Заев може да си пушта своји разговори колку сака, бидејќи многу му треба една политичка опција како што е Гром со малце посериозни интелектуалци, затоа што ќе треба да докаже доколку се стави во позиција да гради коалиција, ќе мора да објасни дали му треба уште една политичка партија во која што превладуваат македонци, ако нашиот потпресник. Не треба да ве викам повторно во емисија. Не, ќе не викате, нема проблем. Памтете ги, снимајте емисијата, ќе се За сменети тези видења. Нема сменети тези. Значи ние сме си јасни, ова е на централен одбор кажа. Значи, така да тезата со 600.000 опозицијски гласови ви пропаѓа во вода во старт. Значи, искочил на избори, победил на избори, односно има најголем број на гласови, сега работата е дали на 2 избирачки места, дали ќе добијат без учество сега на коалицијата наша, бидејќи јасно се кажа лидерот на таа позицијска коалиција, не учествуваме на тие избори понатаму, затоа што нема нарушување на изборен процес, не е прекинат избирачкиот процес, нема фантомски гласачи, нема кражби, нема бугарски возови. Ама и во управниот суд пресуди дека има. Сега може управниот суд што сака да прави. Значи ние не учествуваме на такви избори. Затоа рековме фаза 1 продолжува со криза. Ние имаме освоено толку гласови колку што сме ги освоили. Овие другите имаат 17.000, односно вашата опозицијска коалиција, која што се стреми да стане позицијска, значи освоила 17.000 гласови помалку. И тука завршува разговорот. Што се однесува за неговото височество граѓанинот кој што се потпишал со пенкалото, како што демонстриравте со пенкалото кој што го држите во раце, многу ме интересира дали е вистина дека над 30.000
гласови кои што се преброени за неважечки се на ВМРО ДПМН, односно на нашата коалиција. И тука ќе се расчистуваат многу моменти. Оваа фаза не завршува тек така и нема да биде толку многу едноставно. Победивме и продолжуваме понатаму. Пред да дојдеме на емисија кај мојот драг пријател и почитуван колега господин Иванов, значи на конкурентска телевизија, нема да ја споменам, посебно поради водителот кој што апсолутно не го почитам, кој што за мене има украдено 50.000 евра државни пари како колега на господин Иванов новинар, значи и кој што ги нема оправдано сега за сега, после 11 години, значи беа присутни наши колеги кои што разговараат дали Беса ќе даде премиер или ќе даде помала политичка партија или ќе биде некој независен експерт и така натаму. Значи политичката теза понатаму ќе продолжува во наредниве денови. Она што јас како човек пред се, а претпоставувам дека и вие, на кој што ќе треба да разговараме малце со посериозни аргументи од овој момент натаму, е дали медиумите ќе продолжат со тезата дека во Македонија постојат фашисти, само затоа што се ориентирале десноцентристички или централно-десничарски, и дали емисијата која што се води по одредени телевизиски канали во кои што викаат за да левичарите ве прифатат дека сте некаков познавач на ситуацијата, треба да изгледате како Сартер, да имате луле во устата и да ви биде окото повредено, за да бидете по нивниот терк. Можеме за тоа да разговараме, а сето тоа е во рамките на тоа дали ние ќе шириме понатаму омраза за обичниот народ, да се тепа и да се беси, да се коле, или ќе шириме нормална политичка пропаганда во која што народот со аргументи ќе се одлучува за ва или за онаа страна. Убаво што го кажувате, меѓутоа силно верувате во ова што го кажувате. Значи вие кажувате дека немало притисоци на денот на гласање, немало агитирање. Изминативе 10 години луѓето не биле репресирани, ден денес не се уценувани да го задржат своето работно место во однос на тоа како треба да го искажат своето право на глас. Далеку е Македонија од фер избори. Тоа значи дека зборите и за обратната страна. Да, не, јас зборам за изминативе 10 години. Не, зашто и обратната страна? Значи била на власт. Кој бил на власт изминативе 10 години? Не, па била на локална власт, била претходно на власт. Мислам, кога зборите за ваквите, видите политичките партии, политичките партии функционираат исто, така да кога зборите за двете страни зборите или зборите само за нас? Дека одговорност како влада. Значи сакате да ми кажете дека јас сум го подигнал телефонот и на некој што ме е колега му вика ако не гласаш ќе ти скршам главата. Отприлике така. Ја не знам како вие им кажувате, меѓутоа знам како граѓаните се жалат. Убедете ме вие се. Тоа вие го не знам. Ја не знам. Ја не сум слушнал такво нешто, бар од мене не излегло, а не сум слушнал и од колегите. Сега вие викате притисоци. Малце повеќе и прошетајте околу луѓето, ќе видите дека ќе добиете различен одговор. Сега вие знаете како ми зборите кога ја сум у 4 квадрати дома и се супер што излегов на телевизија. Мене ми е вака. Едно прашање дали може. Пошто сакал да ве запрашам вака, чисто малку информативно. Велите дека вие сте партија центар со десничарски, како што се представи. Може да прашам нешто, дали вие имате вака некој постепен дел во програмата за турците, за ромите, за бошњаците во вашата програма за која што настапивте на овие избори? Еве, јас како граѓанин што би можел да добијам во програмата, бидејќи не се среднав со ништо. Сега да разговараме за Гром, ќе ве поканеме следниот пат на централен. Не, пошто нема видено ништо, значи ајде, добро, нема, ама не, во ред, вашето прашање е легитимно, меѓутоа само мислам дека не е за емисијава легитимно. Сакав околу оваа теза која што вие споменавте, ова со Барселона ми е најека според мене. Нормално. А знаете дека Јувентус беше шампион, така? Исто така со многу бодови. Добро, и па излезе во втора лига. И Вардар беше искочи дека лажирал. Знаете зашто излезе во втора лига Јувентус, така? За наместени победи. И што сега, значи сега сами се наместени. Не сакам ништо да кажам. Се уште не се завршени официјално. Кога ги споменувате изборите, невозможно е. Јувентус кога излезе од таму не беше шампион, ама добро, нема врска. Добро. Ама важно испадна. Испаднал затоа што го фатиле жив. Така е, тоа е проблемот. Така е и овде, значи сега има инсинуации, има информации дека се дадени
дека демократските пораки на Заев во Грчец и во одредени населби каде што нема и шлифувани албанци кои што не живеат во градските средини, туку во руралните средини, каде што има рурални средини каде што живеат македонци и гласат по дефолт или за ВМРО или за СДС, дека демократските пораки на Заев биле во некакви стотици евра, илјадници евра, дека биле донесени од странски служби и така. Има и такви информации. Така и тоа се наместени избори. А вие како јавност, посебно како медиум, посебно за истражувачкото новинарство, тоа е многу битен фактор да се потрудите дали тие инсинуации, дали на следната опозицијска коалиција предводена од ВМРО-ДПМН или на следната провладина коалиција исто така предводена од ВМРО-ДПМН, дали тоа вистина или не е вистина? Дали е вистина дека се доделиле од 8 до 16 милиони евра на команданти од поранешната ОНА или УЧК македонска, како сакате, за да се освојат од 55 до 70 илјади гласови. Многу ме интересира. Господине, мислам ова е добро за истражбачкото новинарство. Господине, ве молам. Значи, ова е недолично. Јас лично, сега ви кажам зашто, затоа што јас лично сум бил, сега ви сакал овде јавно, ќе се заблагодарам. Значи има одредени членови, кај господинот Едмонд Адеми, јас лично сум бил со него на терен. Значи тој е човек кадар. Македонија треба да се гордее со таква личност. Еве искрено ви кажувам. Значи, какви бакрачи луѓето имаат програма, луѓето знаат што сакаат, луѓето нудат со живот, граѓаните тоа го бараат. Дајте веќе доста со тие ОНА, УЧК, остана тоа. Мислам, ако некој е најповикан во ова општество, во оваа држава да одговара за криминал, за ОНА, за УЧК, за сите тие бескрупулозни обвинувања, па тоа е власта 10 години на власт. Па вие самите истото, вие велите дека претходно сте биле во опозиција и вие самите обвинувавте дека се работи за криминална власт, дека се работи за криминални тендери, дека се работи за тендер коалиција и сега најнаш го менувате ставот. Зашто ве прашувам? Дали знаете вие дека изградбата на Турски театар е застаната во моментов како дел од власта? Дали знаете зошто? И? Затоа што 30% од буџетот на Република Македонија треба да го определи за изградбата на театарот, мора да дојат парите од Република Македонија, останатите 70% доаѓаат, вика, барајте си ги од Република Турција, тика нека ви ги обезбеди. Дали граѓаните турци на Република Македонија од буџетот, од даноците кои што ги плаќаат, 100% одат како одлив во буџетот? Дозволете, или одат 30% во буџетот, а 70% треба да ги плаќаат во Турција. Па делот власт е кога да му ги поставам? Не ви ми поставувате прашање кое што најверојатно треба да го се обратите у Министерство за култура. Не знам, значи не можам да ви одговорам на такво прашање. А и Министерство за култура никако да се одважи да одговори на овие прашања. Ја не реков ни УЧК, ни ОНА во негативен контекст. Не, зашто не инсинуации? Значи, вие рековте дека ние сме се заканувале на администрација, на вработени, на не знам си што, ја ви викам. Реков вие као гром. Исто вие тој, ние имаме локална власт, па кажувате, јас зато ви реков, дали негде, јас на некој сум му рекол, ако не гласаш за нашата коалиција, ќе ти ја искршам главата. Еве повторно, значи со истиот низок вокабуларен речник, со нискиот вокабулар. И затоа ви поставам прашање, мене ќе ми биде многу драго, посебно за истражувачкото новинарство, да докаже дали тоа ВМРО-ДПМН и ние заедно со нив во коалиција се точни нашите информации или се неточни, дека се дадени стравични пари во руралните средини кај што живеат чисто етнички албанци, бидејќи за нас е несватливо дека демократските пораки на Што ги чистат, господине? Злосто, што ги чистат? Што се срамота етнички чисти да употребуваме во 2016 година? Сега пробувате со... Не пробувам, само исторно тажно е, у 2016 година кога треба да имаме соживот, ние уште да користиме терминологија етнички чисти средини. Нема етнички, тоа се граѓани. Ја не спорам за Сребреница и за Бања Лука и за Мостар. Значи, дајте бе, луѓето си гласаат, имаат право на глас. Значи, тоа се 55.000 граѓани на Република Македонија. Зашто мора да ги карактеризираме албанци, турци, бошњаци? Зашто лепите етикети? Ако сакате, не, тоа не е етикета. Ако во мојата населба живеат чисто етнички македонци, не можам да кажам дека живеат и 70% турци. Кажам чисто етничка населба македонци. Ајде, каде што живеат претежен број на граѓани... Што се помалку граѓани од вас, господине? Ја мислам дека не ве набравив во ниеден момент. Па нешто... Не. Ама немојте се на таа линија да ми водите. Значи, ви реков, за Турскиот театар, стварно не знам, доколку имате прашање, обратете се во Министерство за култура. Не е одважено да одговори уште. Не знам, во ред, имате медиуми, можете тоа да го... Значи, може секој да ви помогне.
Прво, Турција е сериозно пријателска држава на оваа република. Турците се многу влијателни, збориме кој ќе се каже И лојални турчин граѓани. и лојални, и македонците премногу ги сакаат турците, и обратно, и турците ги сакаат македонците, така да немојте да играте на таа карта. Јас зборам дали демократската порака на Заев, кажувам за Ама сега вие истражуваат. упатите го прашањето до Заев, не до нас, сега него му велите, Не, упатите го до Министерство за култура, сега вие Не, прашањето. сега вие немојте да бидете адвокат на господинот. Па не, Јас сум адвокат. само пробувам да се доискажам во недел. Ова е за истражувачкото новинарство во Македонија, за да се докаже дека новинарството е независно, без разлика кој го води. Дали има лага во нашата коалиција или има лага во опозицијската коалиција. Или некој дал пари, или демократските пораки на Заев стигнале до ушите на нашите сограѓани кои што се албанци, па така и искрено гласа Така е, за ова. така е. Ете тоа Така само е, сакам јас стојам позади таа Ја не теза. верувам во таа теза. Јас верувам. Добро, а и ја би Имам ја право, почитувам. така. Јас верувам и јас и благодарам на македонската јавност, Добра. во која се и албанци, во која што живеат и турци, и роми, и македонци, и сите останати народи, што препознаа искрен и граѓански концепт. Така. Им се поклонувам од овде. И тогаш- Значи, им се поклонувам и на моите другари, кои што се членови на Социјалдемократски сојуз, кои што се членови на останатиот опозицијски фронт, кои што препознаа идеологија, препознаа честна понуда од страна на лидерот Зоран Заев, пошто очигледно гледам обожавате да го спомнувате, и ја ќе го спомнам вечерва еднаш. Добро, ќе го спомнуваме никога. Не, мене ми е испод чест да го споменувам. Тоа не коста, така. Значи, препозна една искрена граѓанска понуда и луѓето се одважи и Можеме гласа. ли за Тука нема крај, никаков проблем околу тоа. Може. Бидејќи се приближуваме кон крајот, ја не знам што сега за центар се прегласуваше 3 пати, сега не знам што е проблемот. Имаше и зашто се 66 А, подоставени приговори. Можно ли ова Македонија покрај се ова што се случува да ние да можеме да имаме една ваква конструктивна дебата? Како што имавме вечер. Па ја Нормална, може. без крстови, без некрофилија, без... Не, мислам некрофилијата мора да излезе. Јас затоа кажав и на почетокот дека за да можеш да разговараш за одреден оган, мора да кажеш кај почнало жариштето. Не е важно која започнал, дали сум ја започнал јас, вие како Мишко или един ја започнал. Значи, кога трнал оганот, тука више нема стопирање. Значи, треба да го изгасиш оганот и да заврши таа приказа. Нема потреба од некрофилија, ниту па има потреба од стравична наплив на Вие како нервоза гром кон... сте за ЕУ и НАТО? Ја мислам дека нема политичка партија која ќе контра. Па не, затоа што прогласот на вашиот коалиционен партнер бара десоризација и така. Десоризација не значи дека не си за ЕУ и НАТО. Добро. Значи немојте тоа да поистоветувате. Се извинувам. Значи затоа што за Некои Сорос амбасадори премногу почнаа да се мешаат во внатрешната политика на има и земјата. такви Тоа инсинуации. мора да запре. Има и такви инсинуации. Не инсинуации, има и такви информации. Какви информации? Па видите сега, значи дека одредени амбасадори се мешаат и дека ги поминуваат своите дипломатски активности малце посериозно. И тука се треба да се Например? запрашаат двете страни. Например, каде преминаа амбасадорите? Каде не премина? Еве вие поставете ми прашање. Вака медиумски. Јас немам многу време, инаку ако тргнам од оно што е Прибе, што имаме ние исполнето од Прибе? Дали имаме одвоена Прибе не е држава од дипломат партија? во Република Македонија. Дали имаме одвоена држава од Прибе не е дипломат во Република Македонија. Тоа е друга приказна. Па Прибе кој го назначи да прави Не, скенинг? не, немојте тоа. Кој го назначи Прибе да прави Прибе скенинг? не, го значи викна господинот Заев, Гарет не е Прибе. Ама кој го повика Прибе да прави скенинг на Значи Македонија? господинот Гарет не е Прибе. Добро, одговорете ми Прибе. Значи ние аплицираме за Европска унија, Европска унија. Добро, Европска унија што вели? Прибе па потоа. Немојте, значи Што немојте вели да ги извештајот на споредувате. Европска унија? Значи немојте да ги споредувате. Башка извештајот на Европската комисија и на Прибе се разликуваат. Што вели? Сакате во делот на медиумите да Што вели споредувате? извештајот на Не Европската сакате ли комисија? во делот на медиумите? Сте прочитале внимателно? Сум прочитал многу Што внимателно. збори И Прибе? Што вели? Што збори Прибе, што збори? Еве ја бе прашувам. Ај што збори Европска комисија дека многу убаво? Не, ја не знам, вие знаете. Како не знаете? Па еве јас ве прашувам вас. Ја не знам што кажува Европска комисија, не знам што збори Прибе. Ве прашувам вас, кажете ми што збори Прибе, што збори Европска комисија. Сакате да ми кажете дека Во делот на медиумите. Сакате да ми Кај што вика кажете дека дека се корумпирани медиумите. Сакате да ми кажете дека Прибе и Европска комисија е Цитирајте ми ги различно? речениците. Сега ве прашувам, затоа што се многу различни. Не, дали Прибе и Европска комисија е различна? Не ве прашувам ја вас. А знаете што велат граѓаните на Затоа што ќе Рачинова? ви поставам уште едно Дали прашање. знаете што велат граѓаните на Рачинова? Минута, повели. Граѓаните на Рачинова, да ви одговорам на Па, добро, сите нема овие повикани. потреба. Знаете што велат граѓаните на Рачинова? Ние отидовме до Европа.
Велат не сакаме федерализација, сакаме канализација. Имаат свој градоначалник, мислам, не знам зашто сега јас тоа Не, сакам да ви кажам дека тука нема задкулисни игри. Луѓето немаат, пак ја повторам, основни услови за живот и сакаат да почнат да живеат. И тука во програмата на СДС имаше таква демократска порака Апсолутно. дека ќе има канализација Добре, и атмосферска и фекална. Така? Таа програма. Не, ама и атмосферска и фекална. Знаете што е разликата, така? Меѓу атмосферска и фекална. Да. Добро. Ама знам дека пред 6 месеци кога заврна малце повеќе дожд се ушивме. И дека Заев као супер градоначалник овако. Да оставиме да видиме. Ќе отампонира улиците и дека поради тоа е тоа. Јас сум убеден дека господинот Зоран Заев ќе биде идниот премиер на Република Македонија. И убеден сум дека ќе победи државата во таква ситуација и Гром доаѓа со вас. Не доаѓаме. Ние вадиме дека ќе се вратат демократските принципи и начела. Како во Дикшо вештаче, така ќе вештаче. Не бе навлегувал во сепак тоа се професионални институции и они се одлучат така дека иначе само да ви кажам. На ливчето знаете што пишува? Не ме интересува. 100.000 евра за ѓупците. Не ме интересува. Од истиот тој што ви го покажувате. Имате документ да извадите? Апсолутно, нека не побара. Ама не, видете, ја не сакам да учествувам во спинови во дел спинови. Ѓупците беа циганите УОП. Оние, да. Не знам ја. Не знаеш. За уши што ќе ги вадиме. Во Македонија. Има ли надеж за Македонија? Кратко, завршуваме. Не да има, значи, режимот е на колена. Режимот е готов. Грозданов? Нека се ти искаже колегата. Не бидејќи завршувам. Океј, сакам да кажам дека граѓаните на Република Македонија победија. Сакам да кажам дека режимот е готов, дека доаѓа демократска Македонија, демократските принципи и начела и правната држава во Македонија се враќа и граѓаните може да бидат мирни и ќе имаме соживот пред се. Значи, во последниот дел се слагам со господинот, не е важно кој ќе ја прави власт, треба да донесе она што ви го кажавте, да бидат мирни и спокојни, да продолжат да живеат понатаму. Тоа е тоа. Убава завршница. Ви благодарам што бевте со 24 анализа, вам ви благодарам што бевте дел од 24 анализа. Останете со нас, почитувани, следуваат Дневникот. Довидување.